Ubav, Sončev, Nedelenden. Zdravo na site i dobro dojdavte vo specijalo za 60.000. Prvo, se izvinom pre najmnogo što kasni, ama ne možem da ga organiziram porano i poradi turneja, i poradi 9 sekundi, i poradi ispiti, poradi što sve ne. Дури денес стигам да го снимам, еве, за да не биде ко зашто специјал за 60.000 ова, да подсетам ако случајно некој не знае какви се моите специјали, јас за специјали секогаш правам нешто што не сум го правил никогаш порано и што го правам за прв пат во мојот живот, а воедно и победувам некои си мои страхови. За 10.000 допиравме опасни животни без да знаеме што има внатре и дека беше прв поголем специјал што толку многу сакавте, сите бевте ко мора и за 20.000 да биде тоа, па беше, а за 30 10.000 прв пат летав, тоа мислам најстрашно од све. После за 40.000 пуштив нешто од мене што порано никогаш не сум го кажал и беа некои тешки зборови што не сум не замислувал дека јас би ги изговорил некако јавно. Така се деси и Надеж и за 50.000. За 50.000 не беше победување с Рафи, нешто не сум го правил затоа што више имав, али го направив ова нешто на мене што премногу ми значи. Така секогаш гледам овие видеа да се најспецијални што може и да правам нешто стварно посебно на тој ден. Денеска за прв пат во мојот живот ќе јавам конј и јас сум човек што и да прави гледа што може најлошо да се случи, така да и тука си развивам некој страхови дека сепак е конј, дека ти треба седнеш на него, дека он може да те исфрли, да те клоцне, да те не знам што, али нема везе, сигурно тоа нема да се случи и не знам, возбуден сум да видам какво ги чувствува, да какво е све, така да одиме да јаваме. Ќе одиме во Бравадос, не ми е воопшто блиску, али идеме да се возиме и идеме таму. Ние вчера бевме во Охрид и многу малце спие затоа што сега се уште е рано, али како и да е, специјално за 60.000 јавање може да почне. Стигнавме тука и не конче едно. Мислам дека тој што моментално го спремаат за мене внатре во овој, не го гледаме се. Види си седна, бре. Кај си ти? Кај си ти, кутре, убаво? Кај си ти, бе? Кај си ти, бе? Ај, земи ја дај, вако. Не само од горе, него доле. Аха. Лепотица. Ја стаја оваа капа готова, ја нема више моја да... Се одиш и конјот ќе се вртиш и тука се вртиш, околу ова. Ма дали ја ќе можам тоа сам да го направам? Ќе може да го направи сам. Оне е умно умен, оне е мирен. Како што ќе го вртиш ти? Јас ќе ти кажам со раце, првиот пат ќе пробаме, 2-3 пати така ќе пробаме и после ќе те пуштам сам. А стисната ти ја заснимам? Ле, Стефан, и ова го снимам. Човече! Пати злад. Не смеем го пакеш. Леле. Вако го пакеш, значи тука го ставаш. Меѓу пастите. И петите надоле. А, не ми е страф. Значи, не се плаши. Ти ме носиш ти прво, така? Ајде, да. Стисни го со двете нозе, доближи ги до него. Значи, двете. Толку е. Ова е брзо. И више ги повртиш. Леле. О, рак. Патиш, мамо. Другата рака го повртиш. Ти го стискаш, сако ќе го стиснеш, ти ќе го вртиш некој мене, ја подалек от тебе. Ти ќе го стисни со двете нози, он ќе трне. Стисни го со двете нози. Хајде, сонце. Пушти ги раците доле, доле до тебе. Колку јако, човече. Врти се на ке мене, сеќе. Ето така. И готовиш, испрај се, само гледај напред. Ето така. Не лигнуе многу, рамењата назад.
И толку му е на него. Сега доближи ги раците до тебе. Значи, кога ќе врти, е, цело време тамо ќе биде прајс. Значи, пак иде право, кога? Да, право. Право. Сега вртиш со ова рака, глед мене, накај мене. Накај мене. И пак доближи ја рака. Како е горе? А како се викаше Кончево? Тонце! Сиди се смее. Сега сакаш јутубер да видеш. За 6000 да снимаш. Имам предни круг, ако може он да го прави во круг, а ти да стоиш само на едно место, он да врти околу тебе. Разбираш? Што како што мрдаш, ќе да мене ги мрдаш. Ајде. И врти го сега накај нас. Еде така, накај нас. И сега паќеш пак кругот, тука, тука. Еде така. Значи стој, стој круг пати го. Не, цртаме сега. Значи, он носи ги све. И шо му е страв? Да, ако ти е он, ако тебе ти е страв и дека нема интереса ни 2%, што сега ќе прави? Ќе те однесу Бог, нервозно со луѓе, едностоп на телефон, по 150 повици на телефон се нервираш, дојаш тука друг човек си, одно пуштено. Леле, ќе дедам тука на рехабилитација. Расшири го малце кругот да не дојаш таму тесно. Бега по наому, на ке мене беги. Чонце! Ама они се навикнати, на глас, так ти. Секој конј знае кој на него. Само гласот ти го слушаш, знаеш. И кој команди треба и све. Не биде да ти го стигнеш. Тоа стане звезда. Ке станеш познат. Ај, овој е звезда? Е, па више си навикнат да се снимаш, што ти е проблемот. Само што други искусните снимале. Ти ги тренираше за спотот? Ја ги држам, ја си да... Завршиме ние со јавање, се надевам дека Дида ми снимила доволно целото јавање. Иначе, добро, ќе зборам тоа по ишо дома, ние сме кола и идеме нека дома, така да... See you there! Луѓе, луѓе! Се вратив дома после јавање и... исполнето ми е душичка, ама никако. Многу ми е криво што дури сега пробувам. Такви некои работи ко, ете, ако немате правено летање, јавање, што и да е тоа, правете се во живота затоа што се вреди. Може би ние, вие... го замислувате тоа некако си, ама кога ќе го пробате, ќе сватите у ствари колку е нешто тоа прекрасно. Јас сум стварно исполнет и еве, уште еден специјал си го потврдувам тоа дека еве да не беше YouTube, ни јас сигурно немаше се решам, али сијам ветено дека на секој 10.000 ќе правам нешто такво поголемо што ми значи. И сега сум исполнет со уште едно искуство што прв пат јавав конј и беше асом. И многу ми е мило поздрав до целиот тим на Бравадос. И ми објаснија толку работи, ми научија, ми ги покажаа сите конји што ги имаат таму. Научив и нешто ново, толку се чувствителни конјите, толку се прекрасни существа. И буквално и кога седнав на конј ми објаснуваа, не знам тоа дали се слушало во видеото, вие сигурно знаете тоа сеа. Ми објаснуваше точно дека ако и ти се плашиш и ако си нешто нервозен, тоа ќе се пренесе на конјот и ќе те чувствува дека он секогаш знае точно кој е на него. Тоа ми е толку многу јако и толку многу повише, сега многу повише ги разбирам тие што се толкави љубители на коњи што секојдневно се со нив, што толку се прекрасни суштества. Ла. Јас сум исполнет, се надам дека вас ви беше интересно видеово, се надам дека добро се ловило со жидавна сестра ми да снима, се надам дека тоа го направила добро. Ја дури сега ќе ги проверувам снимките. Вас ќе ви се заблагодарам на преогромната подршка што више, еве го специјално ти се извинувам уште една што каснеше, али еве го специјално за 60.000, а више сме на 65 и јас треба да замислувам, да размислувам за следниот. И нешто устава малце ми е како потеченка, не знам шо ми е, али нема вез. Јас јавав во КК Бравадос, што се дефинитивно најдобри и прекрасни, така да доколку и вие сакате да јавете, да се научите, да се запишете, да земете часови. Ако ви се јава и вас, дефинитивно имате доле информација од КК Бравадос, контактирайте ги, ќе ви објаснат они се. Фала ви премногу за целата подршка, 65.000 веќе се премногу и не можам да најдам доволно зборови да ви кажам колку ми значат. Фала ви премногу. Лагнете го видео ако ви се допадна и не заборавете да се субскрајбнете на мојот канал и можете доле да ми пишете дали вие имате искуство и што мислите воопшто за јавањето. Фала ви многу и ние се гледаме во следното видео. Чао!